Не, само ти кажам. Ова се посебни избори, не зашто јас сум кандидатка и не зашто за прв пат жена има шанса да биде претседател на Македонија, туку заради условот. Имено, ние треба да го докажеме европскиот реформски демократски капацитет и со фер и демократски избори. Тоа не е многу вообичаено во 21-виот век, ама еве, се надевам дека ќе излеземе конечно од транзицискиот лавиринт и дека ќе влеземе во демократската транзиција. Кампањата се обидов да ја обојам женски, со знаење, со посветеност, со аргументи, да докажам дека ние жените имаме посебни квалитети и посебен начин на менаџирање на проблемите. Мислам дека беше успешна. Очекувам да влезам во вториот круг. Доколку се случи да не влезам, ќе гласам за господинот Река заради стручноста, компетентноста и граѓанската ориентација.